Ова е Бушавко, маскота на првата детска амбасада во светот Меѓаши, која е основана на 29 април 1992 година во Скопје. Но, на нејзиното основање претходеше она за кое посакуваме никогаш да не се случеше. И посакуваме никогаш да не се повтори. Prva dječja ambasada u svijetu je došla na ideju da sada ove obespravljene, ove najmlađe, ovu djecu na neki način izvuče ili pomogne u ovom ratnom haosu. Ovog časa pokušat ćemo da nam prva destinacija bude vazdušni most između Sarajeva i Beograda, a to ne znači, dragi moji Skopljanci, dragi moji Makedonci, da i ovog puta pokažete ono što smo pokazivali uvijek među nama vijekovima, da nam i vi sada pružite ruku, da u vaše kuće i vaša okrilja dođu naši mali Bosanci, bez obzira na vjeru i nacionalnost. Граѓани на Македонија, вие сте на потег. Покажете ја вашата хуманост и подготвеност да им се помогне на оние на кои што им е најтешко во овие моменти, децата. Сите заинтересирани можат да се јават на телефон 317 815, карактеристичен број за Скопје 091. Илјадници бегалци од виорот на војната беа прифатени. За тие што останаа во Македонија, огромен број хумани граѓани се пријавија да понудат кров над главата. Во хуманата акција се вклучија и таксистите од Плава лагуна, кои трпеливо чекаа да ги превезат бесплатно до нивните привремени живеалишта. Многумина се распрснаа на разни страни од светот, принудени да побараат нов дом. 1993 година, децата од хорот Пиколо станаа колективен член на Детската амбасада и на најубав можен начин го збогатија нашето семејство. Се повеќе луѓе се запознаваа со нашата работа, но и се почести беа јавувањата на оние кои бараа помош и совет. Затоа, истата година го отворивме и првиот дежурен СОС телефон во Македонија. Книгата е најверниот пријател на човекот. Затоа, Детската амбасада и издавачката куќа Детска радост склучија договор за печатање на книгата Правата на детето. Секако, продолживме и со секојдневната грижа за бегалците. Nismo gladni, nismo žedni, imamo šta obući, imamo obuti, djeca su nam dobro. Odnos kao Republike Makedonije, to je stvarno jedna zemlja koja je prva pružila nama put da izbjegnemo iz Bosne, da bi nas primila. Prva dječja ambasada koja je iz Sarajeva krenula, krenula je za Skoplje. Primili su nas svi. Svi smo zadovoljni. И додека да трепнеш, еве не на прагот на 1994 година. Во февруари, при Детската амбасада Меѓаши, официјално почна со работа Центарот за деца алергични на глутен. Над 200 деца во Македонија секојдневно се соочуваат со овој проблем. Акцијата даде резултат. Па така, од 1998 година во Македонија се произведуваат безглутенски производи. Ова е Детската улица. Првата улица во Македонија направена само за деца. Нема семафори, нервозни возачи и сирени. Има само весел џагор, Смеа, цртање и песна. Ех, такви се децата. За децата, чии родители се корисници на социјална помош, Детската амбасада Меѓаши обезбеди 5500 бесплатни комплети учебници на јазиците на сите етнички заедници. Истата година, во соработка со Министерството за внатрешни работи, беа обезбедени над 200 дипломатски пасоши. Малата амбасада на децата со седиште во Скопје овие пасоши ги додели на признаени личности од пет континенти и на тој начин се здоби со поддржувачи во целиот свет, кои понатаму ќе ја промовираат детската благородна и хумана мисија. 1995 година помина со несмалено темпо на активности. Многу од нив беа пропратени со песна, глума и уметност. А истата година пристигна и најголемата донација. Автобус опремен со современи технички средства и специјално адаптиран за научно-едукативни екскурзии. Подарокот од хуманите граѓани на францускиот град Воан-Волан лично дојде да го предаде градоначалникот Морис Шарие. Ние не стоиме во место. Не чекаме луѓето да дојдат кај нас, туку знаеме да седнеме во првиот автобус, автомобил, па и камион, и да отидеме секаде каде што е тоа потребно. А Драги секогаш за сѐ си води уредна евиденција. Помошта е благородна работа. Во 1997 година ни пристигна хуманитарна помош од Италија, 9 тони училишен прибор. Истата година започна лобирање за воведување на институцијата Детски омбудсман, која во 1999 година стана реалност. Нема поубава глетка од оваа. Децата безгрижно уживаат во снегот, свежиот воздух и во играта. Но дали сите деца го прават тоа безгрижно, како што впрочем заслужуваат? Ова дете е ученик во петто одделение. Кога после училиште си оди дома, неговите детски очи, наместо да сијаат од радост, згаснуваат. Кога се работи за драстично кршење на правата на децата, првата детска амбасада во светот Меѓаши бескомпромисно реагира, ја алармира јавноста со поддршка на медиумите, ги повикува на одговорност институциите и лицата кои работат со деца, помага во застапување на најдобрите интереси на децата и нуди мерки и механизми за подобрување на состојбата. Младите имаат и право и должност да бидат информирани. Ова не е концерт на голема музичка ѕвезда. Ова е една од многуте трибини за превенција од СИДА, одржани во училиштата низ цела Македонија во организација на првата детска амбасада во светот Меѓаши. За жал, активистите на Меѓаши продолжија да се соочуваат со суровата реалност на нашето живеење. Пукна косовската криза. Стенковец 1 и 2, Радуша, Бојане, секојдневна работа со децата бегалци за полесно да ги поминат траумите од војната. Првата детска амбасада во светот Меѓаши се придружи на големото семејство на глобален марш против злоупотреба на детскиот труд. Кампањата за подигање на свеста ја соочи нашата јавност со фактот дека злоупотребата на детскиот труд не постои само таму некаде, ја има и тука, околу нас. Само треба да ја видиме. Веќе истата година, Собранието на Република Македонија ја ратификуваше Конвенцијата и препораката за итно елиминирање на најлошите форми на детскиот труд. И кога мислевме дека на војните и кризите им дојде крајот, истото се случи и тука, во Македонија. Ова е Арачиново, и тоа ќе остане наша темна дамка. Во 2001 година, Меѓаши беше единствената граѓанска организација која во своите простории отвори прифатилиште во кое престојуваа 16 раселени лица, од кои осум беа деца. Раселените лица дури летото 2006 година си заминаа во нови живеалишта, а во прифатилиштето се родија и три бебиња: Александар, Марија и Никола. Големи да растат. Јас сум Билјана Јовановиќ, раселено лице од Арачиново. Ова радост ја чекавме со маж ми 8 години. Сега сме сместени тука во детскава амбасада Меѓаши, месец и повеќе, скоро два. Ни се роди ова малечко суштество, кое за нас е голема радост. Куќата во Арачиново ни е разрушена цела. Но децата се само деца и заслужуваат да ги имаат сите оние убави нешта кои природно им следуваат во периодот на детството и младоста. Детската амбасада во тие години на лудило успеа 5 години по ред да организира летни кампови за децата од кризните подрачја. Една од најзначајните активности на првата детска амбасада во светот Меѓаши е работата со најмладите. Во најрана возраст треба да се сее семето на љубов, толеранција и етичност. Како? Еве вака, со директна работа во детските установи. Силен придонес кон зајакнување на мултиетничкото граѓанско општество и градење меѓусебна доверба даде проектот Акција за граѓанство преку театар, во кој што учествуваа 60 деца. Во рамки на проектот се реализираше претставата Мултикулти, која што беше изведена на три јазици во 14 градови. Кој вели дека младите не умеат и не сакаат да работат? Само дајте им го светот и четка во рака и ќе го обојат во прекрасните бои на виножитото. Децата и на овој начин ги бараат своите права. Возрасните треба да сватат дека децата се поважни од парите, власта и политиката. Зарем не е срамно и поразително на еден крај од светот да се фрла вишок на храна, а на другиот крај деца да умираат за храна? А кому му смета секој ден од животот да изгледа вака? Orange, red and orange, yellow, green and blue, yellow, green and blue, colors of the rainbow, colors of the rainbow, shine on you, shine on you. Недела на глобална акција. Секоја година во исто време во целиот свет се одвива оваа активност, чија цел е да вклучи што поголем број на деца, но и уметници, политичари, спортисти и други јавни личности да застанат на страната на децата и да ги поддржат во нивните напори. Образованието, правната и медицинска помош и заштитата од сексуално, психичко и семејно насилство да бидат достапни за секое дете. Првата детска амбасада во светот, сиве овие 15 години дава силна психосоцијална и едукативна поддршка на децата без родители. Четири младинки до својата 26-та година ќе живеат во овој стан, целосно опремен од страна на Меѓаши. Алармантно зголемениот број на повици на СОС телефонот на детската амбасада зборува дека на овие простори насилството врз децата го има во огромна мера. Случаите како претепаното тригодишно дете од Чичино Село, кое ќе остане со трајни последици, дадоа уште посилен поттик да се стартува со кампањата „Стоп на насилството врз децата“ со слоганот „Дали денес го гушнавте вашето дете?“ Во Македонија, околу 200.000 возрасни немаат завршено основно училиште, а над 18.000 деца во моментов се исклучени од образовниот систем. Затоа, Меѓаши во својата најнова кампања безусловно побара: „Придружете се, право на образование сега.“ И се придружија и највисоките институции во државата, кои се обврзаа дека решително ќе се залагаат образованието да биде достапно за секое дете. Една од најтешките злоупотреби и трауми на децата е сексуалната. Како резултат на зголемениот број на случаи на педофилија и инцест во Македонија, првата детска амбасада во 2008 година го подигна прагот на нетолерантност кон силувачите, го подигнаа јавното мислење за последиците кои децата ги трпат и побараа зголемување на казните за сторителите на ова тешко кривично дело, вклучувајќи ја и казната доживотен затвор. Истата година Собранието на Република Македонија го усвои новиот кривичен закон, каде според член 188 е предвидена и казната доживотен затвор. Отсуството на механизми на слушање на гласот на децата на национално ниво е дел од причините зошто детскиот глас не се слуша. Зошто децата активно не се вклучени во создавање и креирање на промени. Градењето култура на детско учество претставува важен чекор кон постигнување на оваа цел. Детската амбасада со своите активности им овозможува на децата да учествуваат во креирањето на општествените прашања од различни области, а се однесуваат на правата на детето. За таа цел се организирани тренинзи, работилници, летни кампови и други форми на охрабрување на децата и младите за активно учество во донесувањето одлуки кои се од нивен интерес. Детската амбасада Меѓеше иницираше и организираше подготовка на детски алтернативен извештај во соработка со деца членови на седум локални партнерски организации. Во истиот извештај децата ги изразија своите мислења и ставови по низа прашања: колку се запознаени со нивните права и конвенцијата, колку се почитува нивното мислење, за насилството помеѓу нив, дискриминацијата, колку се запознаени со институциите кои ги штитат децата, каков им е квалитетот на животот и на крај дадоа препораки за подобрување на состојбата на децата во Република Македонија. Ова е за прв пат во Република Македонија деца да подготват нивен извештај и истиот да го застапуваат пред Комитетот за правата на детето при Организацијата на Обединетите нации. Многу малку држави досега во светот биле претставувани пред Комитетот со алтернативен извештај за состојбата со правата на детето, подготвен од деца. Истата година Детската амбасада Меѓеше организираше и подготовка на алтернативен извештај од страна на Македонската национална коалиција за правата на детето, која е формирана од страна на Меѓеше во 1997 година. Во подготовката на тој извештај учествуваа 21 граѓанска организација. И детскиот извештај и оној од граѓанските организации беа оценети како сеопфатни од страна на Комитетот за правата на детето. Во својата суштина, Детската амбасада Меѓеше од самиот почеток и со самата нејзина поставеност е всушност мировна организација за заштита на децата и нивните права. Тоа е евидентно преку нејзините основни документи, повелбата и програмските задачи поставени пред самото формирање на организацијата, како и преку спроведуваните активности од почетокот до денес. Започнавме со поддршка на децата погодени во војните на балканскиве простори, за да продолжиме со активности за градење на мирот и промоцијата на мирот и ненасилството, како основни вредности во воспитно-образовниот систем. Организиравме оформување мировни клубови во училиштата и обезбедуваме обуки за педагошкиот кадар и за учениците. Пробуваме мировниот активизам да го спроведеме на дело, сите заедно преку најразлични активности, како и со употреба на техники за креативна разработка на конфликти. Нашата цел е да укажеме на потребата од вградување на мировното образование во наставните програми. Некои од тие содржини се веќе вметнати, но само информативно. Она што недостасува е целосното вградување на мировното образование во наставните програми, искуствено и вредносно определено, вклучувајќи ја и личната одговорност. Се надеваме дека ќе успееме во тоа. Кога ќе кажеш дека си дете од дом, не ти даваат можност да се покажеш во која било работа. Не ти даваат да одиш напред, оти немаат доверба. Оти мислат дека децата се криминалци, децата се вакви или такви. А има деца што завршуваат за полицајци и сега се инспектори. Значи, големи луѓе што станале, кои покажале дека можат да бидат и они луѓе како секој граѓанин. Ова е изјавата на И.Ј., еден од младинците кој ја напушти установата за згрижување на деца и младинци без родители и родителска грижа на 18 годишна возраст, а е вклучен во активностите спроведувани од страна на првата детска амбасада во светот Меѓеши во изминатите години. Проблемите со кои се соочуваат младинците по напуштањето на установите за згрижување на деца и младинци без родители и родителска грижа се дополнителен мотив за првата детска амбасада во светот Меѓеши, неколку години наназад, за да иницира активности во насока на поддршка во решавањето на овие проблеми. И оваа година активностите за психосоцијална и едукативна поддршка на децата без родители продолжија. Но не само тоа, правиме и напори да ги поттикнеме социјално одговорните компании во Македонија, да ги вработуваат и да им даваат предност. А ако тоа не е можно, барем да овозможат еднакви можности при вработувањето, да не се дискриминирани како што тоа е случај досега. Некои бројки говорат сами за себе. За овие 20 години регистрирани се над 18.000 повици на СОС телефонот. Над 1200 волонтери земале учество во активностите. Истите одработиле над 700.000 работни часа. Нивната работа пресметана во пари е над 1,5 милион евра. Поделени се преку 100 тони хуманитарна помош. Повеќе од 1500 натписи за активностите на амбасадата се излезени во печат. Над 2000 деца ги посетиле бесплатните детски работилници. Околу 8500 деца се зачлениле во првата детска амбасада во светот Меѓеши. Повеќе од 500 деца биле опфатени во летните кампови. По 100 години нема да биде важно колкава беше мојата сметка во банка, каква беше куќата во која што живеев или каков автомобил возев, но светот ќе биде поинаков, зашто јас бев значаен во животот на едно дете.